Дали знаевте дека Република Македонија увезува 30% од електрична енергија која што ја искористува? Од 2007 година до денеска вкупниот увоз на електрична енергија ја чини Македонија повеќе од 1 милијарда евра. Со 1 милијарда евра Македонија може да стане комплетно енергетски независна, дури и да почне да извезува електрична енергија. Само 0,04% од вкупната електрична енергија во Македонија е произведена од сонце. Здраво, јас сум Александар и заедно со мојот тим одлучивме да изградиме првата концентрациона соларна електрана во Македонија, бидејќи веруваме дека сите овие поразителни факти отвараат многу простор за иновации и развој во ова поле во Македонија. Концентрационите соларни електрани се револуционерни системи кои генерираат електрична енергија со користење на огледала кои фокусираат голема површина сончево зрачење по централен ресивер на врвна кула, каде што преку многу сличен процес на термоцентрала топлината се претвара во електрична енергија, меѓутоа без фосилни горива и јаглерод диоксид. Една од најсилните карактеристики на овие видови електрани е тоа што може да произведуваат електрична енергија и од кога сонцето ќе зајде. Топлинската енергија може да се зачува како стопена сол или масло во резервоари. За реализација на овој проект би се користела технологија на хелиостати. Тоа е направа која вклучува огледало поставено на држач со две оски, кој има задача да го насочува огледалото така што рефлексијата од сонцето секогаш би завршувала во една точка, без разлика на аголот на сонцето во текот на денот. За разлика од останатите конкуренти, нашите хелиостати се поиновативни и поеколошки со тоа што се произведени од рециклирана пластика, за доброто на граѓаните, за доброто на околината, за доброто на целото општество. Со овој проект очекуваме да ја смениме постоечката лоша слика за Македонија во полето на обновливите извори на енергија и да придонесеме кон чист воздух, а воедно да им помогнеме на сите компании кои што користат иновативни зелени технологии за производство на енергија. Затоа придружете ни се и направете импакт. Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот. Малку задоснивме денеска, но тоа е поради други причини. Во секој случај ќе разговараме за работи кои што се од вистински интерес на ова општество, особено затоа што станува збор за нешто што во последно време зазема сериозен интерес кај граѓаните, а и во оние кои што треба да го поддржат тој интерес. Се нарекува социјално предприемништво, а ние ќе зборуваме за наградите, впрочем, кои што беа доделени во 2015 година, токму вчера во МКЦ клуб Ресторанот, во Младинскиот културен центар. Во тој период беа доделени 3 награди и тоа прва, втора и трета награда со, морам да признам, многу убави парични износи, од 1000, 2000 и 3000 евра, и награда која што беше доделена од публиката, кој што добитник добива менторство и период на инкубација. За да не биде нешто нејасно, она што го видовте на влезот на емисијата на почетокот, станува збор за еден од добитниците, а тоа е проектот за соларна електрана. Тоа е еден од добитниците, ќе имате можност, мислам дека тоа беше третата награда. Така, јас ќе ви ги представам моите денешни гостинки, Викторија Јовановска од Шпарка се банка и Антоанета Иванова, координаторка на проектот. Како сте? Одлично. Добри? Одлично. Добро е, денеска е празник, опуштени сме, немаме никакви други обврски, освен емисијава да ја сработиме. Ако дозволите, ќе почнам со Антоанета во овој момент, извини што на тикети се обреќам, но некако како домашно да си ми, затоа така ми доаѓа. Антоанета, може ли само накратко, зошто награди за социјално предприемништво се одлучивте да давате? Зошто се одлучивте да организирате ваков надпревар? Дали со тоа веројатно ќе се добие многу поголема видливост во општеството и ќе поттикне можеби некои други луѓе да социјално да се предприемчиви? Морам да кажам дека главната причина поради која се одлучивме да организираме оваа награда социјално предприемништво беше причината што во Македонија, како за име генерално, младите студентите имаат многу мали можности да добијат прилика да нивни идеи добијат финансиска поддршка при нивната реализација. Така да кога размислувавме како да им помогнеме во тоа, ние како Млади Инфо кој што работи на полето на младите, всушност наидовме на позитивен одговор од страна на Impact Hub Vienna, кои што се организатори на оваа награда во 10 земји во Европа и ја имплементираат уште од 2009 година. Во комуникација со нив уште минатата година одлучивме да се обидеме ние како Млади Инфо да ја преземеме на еден начин лиценцата и ја донесеме во Македонија.
Така. Ние разговаравме, ми се чини токму на таа тема со Бистра Кумбаровска од Impact Hub Биена, ни беше гостинка во тогаш на времето кога се одлучуваше целата приказна да се воведе во Република Македонија. Вие имате и еден времеплов на тоа како се одвива целото ова, значи некаде од јануари, февруари и март вие период на едукативни работилници ви бил, каде што имате во јануари киков, потоа работилниците кои што се во февруари и во март, април е затворање на конкурс, прегледување, евалуација, гласање на жирито и гласање на заедницата и во мај беше доделувањето на наградите. Сега следува и главниот период, а тоа е од јуни до ноември. Тука ќе ве прашам, госпоѓа Јовановска, како представничка од Шпарка се банка, како се одлучивте да го поддржите токму овој проект? Корпоративната општествена одговорност е во ДНК-то на Шпарка се банка Македонија. Ние како дел од групацијата на Штајер-Маркише Шпаркасе, корпоративната општествена одговорност ја имаме вградено во своето делување многу одамна и во рамките на тоа, во рамките на сопствената стратегија делуваме секаде во рамките на општествата каде што имаме свое делување. Инаку, во делот на стратегијата на Шпарка се банка е секако да гради долгорочни односи како со своите вработени, така со своите клиенти и со локалните заедници каде што делува. Во рамките на таа стратегија го поддржавме овој проект кој што очекувавме и ги даде оние резултати на поттик на младите луѓе во нашата држава да создаваат, да креираат, да бидат иновативни, да го развиваат оној дел на предприемачки дух кој што еве со овој проект има социјална одговорност, односно во рамките на социјалното предприемништво. Одлично. Ми се допаѓа самата посветеност на приватните фирми да поддржуваат вакви настани. Дали имавте поддршка и колку оваа поддршка, впрочем, од Шпарка се вие вам значајна? Всушност, во самиот почеток, кога разговаравме за донесување на наградата во Македонија, самата поддршка доаѓа на ниво на цела Европа, доаѓа од фондацијата Ерсте, со седиште во Виена, кој што всушност еден од нивните главни представници во Македонија е Шпарка се банка, така да беше природно да пристапиме први ним во процесот на прибирање на можните партнерства, така да морам да кажем дека ние не размислувавме за друг партнер, така што веднаш пристапивме на банката кој што сметавме дека ќе биде секако позитивно. Имавте направено жири комисија која што морам да признаеме од доста еминентни имиња и почитувани, кои токму и не само се разбираат, туку биле вклучени во делот на социјалното предприемништво. Еве, за да не заборавиме некој, јас ќе ги прочитам, бидејќи ги имам: Климентина Илиевски од Лице в лице, Филип Ивановски од Пакомбак и Американ Коледж, Ирена Чаушевска од Македонија Newman's Business Accelerator, Зоран Стојковски, поранешно ЦИРА, Стојан Дебарлиев од Економскиот факултет во Скопје, понатаму вие, Викторија Јовановска од Шпарка се банка, Елена Богданова, исто Шпарка се банка, Бистра Кумбаровска, која што ја спомнавме, од Impact Hub мрежата во Виена, Јулијана Гапо од СОС Детското село, Артон Лена, коосновач и извршен директор на WVP Fund Management АД Скопје и Катерина Стојановска, основачка на im.mk. Во овој дел, господи Јовановска, би сакал да прашам, дали беше тешка одлуката да се одберат само 3 проекти за првото, второто и третото место? Јас морам да кажам дека бев импресионирана од сите проекти кои што пристигна. Бев импресионирана од тоа што го покажа младите луѓе во овој проект, од потенцијалот, од спремноста, од знаењето, како во создавањето на проектите, така и во презентација на истите. Беше тешко да се одберат 3 проекти, за жал овој проект има можност само за тие 3 проекти, едниот од страна на публиката. Со тоа што ги поттикнувам, се надевам и во иднина сите млади луѓе кои што не биле оваа година дел од овој проект да пристапат во следната година и годините што престојат да бидат дел од ваков проект, затоа што покажавме и видовме дека можеме да создаваме проекти кои што имаат потенцијал и иднина за понатамошно развивање. Овие 3 проекти се надевам дека успешно ќе се реализираат понатаму во иднина и дека
навистина сме направиле добар избор со нив. Кажете ми, дали во иднина ќе поддржувате вакви проекти, конкретно овој проект? Во рамките на стратегијата на Шпаркаса банка за општествена одговорност, ние и досега поддржувавме вакви проекти, ќе поддржуваме и во иднина. Еден од проектите кои што ги поддржуваме и еднакво е за млади, и учество на млади во него е делот на Best of Southeast, каде што младите имаат прилика и шанса да добијат дополнително образование, да добијат искуство во меѓународни рамки и тој е поддржан од Штајермаркише Шпаркасе и Универзитетот во Грац. Така да Шпаркасе банка во иднина ќе поддржува проекти кои што ќе бидат во рамките на она што значи општествена одговорност, делување во рамките на општеството и поддржување на се она што значи напредок на општеството. Така. Антонета, од искуството кое што го имавте, впрочем, од овој конкурс, сметаш ли дека може би до година, доколку продолжи, а планирате, верувам, да продолжи ова како традиција да се создаде, сметаш ли дека може би ќе има многу поголем интерес? Бидејќи од она што го видов годинава, од оние проекти кои што ги има и на socialimpactaward.mk, морам да признам дека такви проекти се фантастични за ова општество. Искрено очекувавме да добиеме добри проекти, тоа се оствари, значи нашите предвидувања се остварија. Верувам дека како прва година секогаш велиме тест период, пилот период, така да и оваа бројка која што ја добивме годинава од 30 пријавени проекти и 12 полуфиналисти, сепак е доволно голема кога ќе ја споредиме со останатите земји каде што се организира оваа награда, а е прва година. Така да очекувам дека во секоја следна година бројот на потенцијални идеи ќе расте и младите ќе ја гледаат можноста да размислуваат на еден ваков начин, дека со можноста да го презентираат својот проект како идеја и можноста да добијат финансии, ќе можеби им ја предодреди нивната кариера со која што ќе се бават во животот. Така. Она што треба да се напомене е периодот кој што следува, што е она што им следува на наградените. Да, тоа е Јас само го начнав, но тоа не е мој дел да го објаснувам, затоа и... Да, многу е важно да го напоменеме дека наградата социјално претприемништво не завршува од кога ќе се доделат наградите. Односно вчера. Да. Затоа што тоа е цела една програма во трајање од една година. Значи, овие 4 тимови ќе добијат можност 3 месеци директни индивидуални средби со ментори, кои што ќе им помогнат како понатаму да ја доразвијат својата идеја. Потоа, по еден представник од победничкиот тимови ќе патува во јули во Виена на дводневна средба со сите победници од останатите 10 зими. И јас со нив ќе одам во Виена. Каде што ќе имаат можност да разменат искуство, да добијат исто така практични совети од страна на персоналот во Impact Hub Виена. И секако после тоа, некаде во октомври, следува уште една регионална средба, каде што ќе се оцени до каде стигнале со реализација на идеите. Практично евалуација ќе се прави откако се до тоа ќе заврши и ќе може повторно да ни гостувате во емисија да видиме што е одржливо, впрочем, и успешно. Така е. Добро. Јас вам двете ви благодарам за гостувањето. Антоанета, доколку имаш нешто да додади, ако не ќе те чекам во ноември да ми кажеш. Може во ноември. Да, добро, договорено. А сега ќе одиме со делот оние кои што добија награди, односно првото и второто место, и да видиме што имаат тие да ни кажат од другава страна. Вие сте ми многу строги, не за друго. Ви благодарам, се гледаме по рекламите. Здраво, јас сум Горјан, а јас сум Димитар. И ние сме тимот кој што стои зад Мој воздух. Автомобилите, фабриките и неправилното согорување на дрвата во домаќинствата се главни причинители за загаденоста на животната средина. Сите сме свесни за овој факт, но дали навистина знаеме што дишаме? Мој воздух е апликација која цели да ги информира граѓаните за загаденоста на воздухот во нивната околина, и тоа од 6 различни типови на загадувачи. Покрај објаснувањето што се тие, кој ги предизвикува и кога последен пат бил чист воздухот, Мој воздух прикажува и чекори кои што може да се преземат со цел за да се намали загаденоста на она што секојдневно го дишаме. Иако започна како личен проект, после само 2 месеци од неговото објавување, Мој воздух имаше над 10.000 корисници. Тоа ја подигна општествената свест, посебно во најзагадените рони, како Скопје и Тетово.
Нашите планови за понатамошен развој на Мој воздух се големи. Со помош на грантови од организации како UNDP, планираме да дадеме нови функционалности во апликацијата и да набавиме рачни сензори со чија што помош ќе може да се мери загаденоста на воздухот онаму каде што стоиме. Поддржете го Мој воздух, бидејќи јас знам што дишам. А ти? Ве мачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот? Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегови. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Здраво, јас сум Стефан. Јас сум готвач. Сега ќе ви презентирам состојките за успешен рецепт. Обуки за тимска работа, користење на Facebook, Instagram и Twitter, бизнис вештини, со УГС Лазар Танев, Арно, сето тоа зачинето со познати готвачи, дружења, компании, Social Impact Award. Сето ово се меша убаво и се служи свежо на другите млади готвачи од ово училиште. Јас сум Зоран Николовски, директор на СУГС Лазар Танев од Скопје. Нашето училиште го гледаме како современо модерно училиште во кое што преовладува креативниот дух на нашите ученици. Веруваме во стручното образование и во проекти како kulinari.mk. Здраво, јас сум Ирина, основач на Арно. Овој проект беше дизајниран како соработка помеѓу граѓанска организација Арно и Средно стручно училиште. Овој пат решивме соработката да ја прошириме и да му дадеме шанса на приватниот сектор да се вклучи преку можност да се рекламира преку рецептите на учениците, кои што ќе бидат објавени на мобилната апликација Рецептко и сајтот kulinari.mk. Ова е навистина нов бизнис модел во земјата и во регионот. Со овој проект инвестираме во младите готвачи, инвестираме во иднината на стручното образование и го поддржуваме концептот на социјално претприемништво. Kulinari.mk е пилот проект кој се спроведе минатата година. Инспирирани од успехот и потенцијалот на идејата, сакаме да продолжиме во иста насока со Kulinari 2.0. Со нашата идеја предвидено е да се организираат обуки за комуникацијски вештини, мотивација, користење на социјални мрежи, делове на англиски и слично. Целта на обуките е младите готвачи да ја засакаат повеќе својата професија и да ги подобрат вештините со кои полесно ќе можат да најдат работа или да се охрабрат за почнување на свој бизнис. Овој проект ќе има влијание во општеството и со проширување на соработките, преку вклучување на компании и ресторани кои ќе имаат можност да се рекламираат и да ја покажат својата општествена корпоративна одговорност. Kulinari 2.0 е концепт на социјален бизнис кој носи општествена промена во нашите заедници. Би биле благодарни за ваша поддршка и гласате за нас. Kulinari.mk, затоа што е кул да си кулинар. Тајна состојка за вработени и среќни млади. Сега во студиото ни се гости Ирина Јаневска од представничка, впрочем, на проектот Kulinari.mk. Вие сте второ наградените. И Бојан Георгиевски, прво наградените, представник на Добра земја. Како сте? Одлично, благодарим. Позитивно расположено, благодарам. Нормално. Одлично сме расположени, бидејќи е празник денеска да се одмориме и да зборуваме за убави работи. Вчера беа доделени наградите, како што спомнавме во првиот дел на емисијата, за социјално претприемништво. Вие сте дел од наградените, втора и прва награда. Ирина, ако дозволиш, Бојан, со Ирина ќе почнеме. Дамите имаат предност. Така е. Ирина, кажи ми, извини на ти што ти се обраќам и ќе ви се обраќам и на двајцата. Кажи ми, зошто Kulinari.mk? Како е ова социјално претприемништво? Вака, пред се мораме да кажеме дека ова е надградба на една идеја што се случи минатата година. 2.0. Самото име кажува да не се работи за Web 2.0 нови технологии, туку значи дека е продолжеток на една идеја. Всушност се работи за пилот проект кој што се случи минатата година.
и кој што беше дизајниран од Арно, меѓутоа имплементиран во рамки на едно пошироко партнерство. Оваа прилика ќе искористам да ги поздравиме партнерите кои што беа дел од тој проект. Сдруженијето на граѓани Младите можат, Општина Центар, компанија Поповски, компанија Биција и други индивидуалци кои што беа многу сакаме партнерство и соработки, бидејќи сметаме меѓу другото дека е тоа една формула за успех. Кулинари 2.0, вистинското име, односно минатото име беше Младинска професионална кујна, нови технологии за социјален бизнес, кој проект беше поддржан од UNDP, значи се случи со финансиска поддршка и беше дизајниран да биде повторно со социјално предприемнички карактер. Основата на тој проект беше соработка со Средното училиште Лазар Танев, кое што е стручно училиште и во рамки на својата програма нуди професија, односно им овозможува на младите да се профилираат како готвачи. Ние препознавме дека ово училиште има веќе постоечки социјален бизнес, тоа е кетерингот кој што го прави училиштето, и препознавме дека потребна му е дополнителна промоција, тоа беше едниот аспект на проектот кој што се случи. Бидејќи одлично работат, тоа морам да признам. Да, во рамки на својата пракса на училиштето, младите ученици готвачи изработуваат целата таа храна и целиот кетеринг е достапен по многу пристапни цени за македонски пазар, може да го користи секој, без разлика дали се работи за правен ентитет или за физичко лице. Значи може и за крштевки, свадби, прослави, секој да нарачи. Идејата им е одлична со кетерингот. Сум бил на неколку настани каде што имале тие кетеринг и тоа им е супер. Значи тоа сакавте вие да го надградите впрочем. На тоа е едната идеја која што оставивме во рамки на тој проект. Ние сега се фокусираме со Кулинари 2.0 повеќе на самите ученици и на нивно профилирање на пазарот на труд. Значи имаме веќе сајт kulinari.mk и мобилна апликација Рецептко, која што Тоа многу ми се допадна. Рецептко. Морам да признам, добро. Ќе ги покануваме сите кои што имаат своји рецепти од своите домашни кујни, испробани рецепти кои што успеваат и ако сакаат да ги откријат тајните состојки да не ги достават, ние со задоволство ќе ги објавиме на нашите платформи. Инаку идејата за Кулинари 2.0 оваа година се фокусира токму на учениците, на градењето на нивните вештини, од пишување на рецепти, CV, делове на англиски, вештини за тимска работа, вештини за користење на социјални медиуми за нивна промоција, да ги доставуваат своите рецепти и да направиме Рецептко една богата апликација која што ќе биде бесплатна за симнување, а социјално предприемничкиот концепт во случајов на главниот акцент на кој што го даваме со оваа награда е вклучувањето на компаниите од приватниот сектор кои што ќе имаат можност да се рекламираат. Значи нашата замисла е ова да биде повторно едно широко партнерство, еден нов пазар за компаниите, каде што ќе може да демонстрираат својата општествена одговорност, корпоративна општествена одговорност, меѓутоа и да се рекламираат. Одлично. Бојан, да се префрлам кај тебе. Што е добра земја? Пред да објаснувам дефиницијата за добра земја, прво би сакал да искажам една огромна органска благодарност до сите учесници на проектот, а истовремено до координаторката Антоанета Иванова, која помогна да се зголеми свеста за социјалното предприемништво и така и Шпаркасе банка која е поддржувач на тие проекти. Бидејќи поддршката на младите студенти е многу важна, бидејќи тие го имаат жарот, искрата за креативност и така натаму. Знаете, ако би почнала дефиницијата да го објаснуваме за капиталот, представува вложување во средствата со цел максимизирање на профитот, ние сосема се одлучивме да идеме по алтернативен пат. Добро. Тоа значи дека ќе формираме еден ентитет, односно задруга за потрошувачи на органска храна, која се нарекува Наша добра земја, која во позадина има еден цел вредносен систем. Што подразбира тој вредносен систем? Тоа се подразбира значи соработка, односно здружување меѓу активните членови, пасивните членови и произведувачите кои меѓусебно ќе градат доверба, а тоа како резултат од таа доверба ќе биде сигурност на производите. Идејата на добра земја е да се организира набавка, транспорт и достава и дистрибуција на органските производи во Македонија и секако најбитната работа е набавка на локални и сезонски органски производи.
Како планирате да ги потрошите парите, Бојан? Вие добивте 3000 евра награда, првата награда ја добивте вие. Да. Зашто ги планирате парите понатаму? Нашата главна цел е да станеме едно министерство за органско производство во Македонија. Ова ли се министрите сега? Вие сте ова добитниците? Да, добро. Точно така. Добро. Значи, имаме доста идеи и планови каде што треба да ги потрошиме парите. Еве, на пример, еден пример ќе ви кажам. Значи, еве сега планираме да организираме достава на органски производи со помош на велосипед. Добро. Да. Ми се допаѓа тоа, нема да го загадувате воздухот. Да, нема да го загадуваме воздухот, што значи дека ние размислуваме глобално и действуваме локално за заштита на нашата животна средина. Така, одлично. Значи во тој сегмент ги планирате и парите. Да, точно така. Во тој сегмент, значи, најголем дел од инвестицијата на парите ќе биде исто така за организирање на работилници, едукации, со тоа што ќе придонесеме за поголема свесност на населението во Република Македонија. Браво. Ми се допаѓа вашата идеја. Ирина, вие како ќе ги трошите парите? Да не мислеше дека нема да те прашам. Со задоволство ќе одговорам. Кај нас средствата планираме да се насочат токму така кон едукација на младите, јакнење на нивните вештини, ангажирање на обучувачи, меѓутоа ние бидејќи нели стапуваме на пазарот, каде што се предприемнички се доста компетитивно, планираме доста да инвестираме и во маркетинг, во целосно брендирање на идејата, нели за да бидеме атрактивни за компаниите, да не испаднеме како штедна невладина организација која што прави проекти, туку сакаме вистински да им понудиме шанса да се рекламираат преку нас. Добро, бидејќи слушаат од Шпаркасе банка ова каде ќе ги трошите парите, па да знам јас да прашам јавно, не за друго, да не речат дека на погрешно место ги дале. Јас не мислам дека ги дале, туку напротив дека имаат одбрано од сите проекти вистина најдобрите, иако секој си има во својот сегмент нешто кое што е многу потребно за општеството. Токму тоа е и целта на социјалното предприемништво. Дали сметате дека во денешно време социјалното предприемништво е, не знам, новата информатика или не знам, новиот начин кој што луѓето и фирмите треба да се научат да функционираат и да работат? Нов концепт, особено во Македонија, навистина е предизвик пред се да се дефинира социјалното предприемништво. Секоја земја си има свој различен пристап, различен закон. Ние во Македонија сме стигнати на одреден момент од дефинирање на социјалното предприемништво, меѓутоа, еве јас ќе упатам благодарност до самите организатори, поддржувачи Шпаркас и Млади Инфо, што овозможија на младите да излезат малку од оној, да речеме, став летаргичен, помалку чекаме донатори, проекти, да ги охрабрат да размислуваат предприемнички. Во нашиот случај, ние сме хибридна организација како Арно, функционираме како организација која што аплицира на проекти, меѓутоа со цел да има самоодржливост, има и своји економски активности. Така да сметаме дека социјалното предприемништво е дефинитивно нешто што е многу корисно за нашето општество, особено во раздрмирување на овој невладин сектор, са поинако е случајот кај вас, меѓутоа кај нас во нашиот граѓански сектор гледаме еден став кој што дефинитивно треба малку да се мотивира во однос на предприемнички... Да се депасивизира. Така. Бојан, добра земја. Ми се допаѓа многу насловот. Морам да признаам. Дали сметате дека земјата е добра само доколку се што од неа доаѓа органско? Доколку земјата што? Дали е земјата добра, доколку се што од неа доаѓа е органско, впрочем? Да, точно така. Значи мора да придонесеме... Тоа е и вашата цел. Да, нашата цел. Значи, самата дефиниција органска храна, значи храна која што нема воопшто хемиски елементи на неа и е одржувана по биолошки принципи. Тоа значи дека органското производство представува една филозофија, една филозофија, за тоа што нашата идеја е да го стимулираме тоа, што е забележувајќи ги статистичките податоци, застапеноста на органското производство е многу мала, отприлика 1,3%. Кај нас во Македонија, добро? И ние сме свесни и тоа сакаме да го поттикнеме, затоа што многу е битна и поддршката на самиот производувач. Дали со оваа награда од 3000 евра вие добивте поттик еден? Да, поттик. За да може да работите понатаму. Секако тоа е многу голема мотивација, поттик да работиме натака и секако ги покануваме сите членови
да дојдат да видат што всушност каква филозофија станува збор и да се запознаат. И што работите вие всушност? Да, точно така. Добро, ќе дојдеме. Да, со задоволство. Ако не каните и нас. Да, со задоволство. Сакаме да ви посакаме едно големо топло добро дојде. Нема проблем. Кажи Ирина. Ние веќе органски почнавме да соработуваме. Па да, вие сте за храна и двете награди сте за храна, тоа многу ми се допаѓа. Може да направите па заедничка платформа. Се договоривме веќе. Веќе разговаравме да ги поканеме ние некако во името на средното гостителско училиште да ги поканеме да ги обучат младите готвачи сами да го растат својот продукт, без разлика дали е зеленчук или овоше, така да веќе имаме органска соработка. Мислам дека најголемата награда од конкурсот за социјалното предприемништво е соработката помеѓу две платформи. Да, и тоа многу ме радува што ќе учествуваме на работилницата која се одржи во Виена, затоа што ќе имаме многу големи можности да размениме идеи, мисли како да го развиваме социјалното предприемништво во иднина. Ме караат од режијата дека веќе пробивме 3 минути. Јас ви благодарам за гостувањето. Исто јас ви благодарам многу. Ви посакувам многу успех. Благодарам. Да, благодарам. Почитувани гледачи, јас ви посакувам овде пријатно. Ќе се видиме повторно од понеделник. Јас сум Билјана. И јас сум Билјана. Моето име е Синиша. Се викам Бојан. Кога последен пат сте јаделе вкусна храна? Органска, свежа? Со живи бои. Се сеќавате ли на вкусот? Ви не достига ли? Дали знаете од каде доаѓа вашата храна? Кој ја произведува? Дали е локална? Сте заборавиле ли на благодетите од нашата мајка природа? Задругата го поддржува органското производство во земјата преку набавка, транспорт и достава на органски производи до своите членови. Стремиме кон формирање на еден систем кој што подеднакво ќе ги приклучи производителите и членовите. Чинителите во системот треба да изградат меѓусебна доверба која што кај нас ќе ни даде како крајен резултат регуларна достава на свежи, проверени, квалитетни и разновидни органски производи. Задругата подразбира транспарентност и колективизам. Секој може да учествува во овој проект, да дава своји идеи и своји мислења. Дополнително размислуваме глобално и действуваме локално. Со нашата работа придонесуваме кон одржувањето на нашиот екосистем, односно ја одржуваме нашата мајка природа. Нашата приказна не завршува тука. Дали сакате да научите нешто повеќе? Научите како да ги препознавате билките? Ние планираме да организираме дополнителни активности. Очекуваме во нашата продавница со цел да ви посакаме едно топло добредојде во нашата фамилија. Ура! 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 Живе добра земја!